Ti reko? Mi reče. Ti reko? Mi reče. Koliko je težok ili lesan pato od uspeha, pogotovo ova zemlja kada što ne se udira akcent na muzikata, na kulturata, i koliko je lesno ili teško da opstojiš 30 godini kako muzičar i kako band. Zato danas kao ti rekov mi reče za moja, pretpostavljam za ogromno vaše zadovoljstvo, je PC Super Hicks, Petar Mladenovski. PC, zdravo, kako si? Znaš koliko je težok pato da dođeš do dran uspeh? Koliko? 92 kila otprilike na ovaj godin. Da? Da. Koliko imaš ti? Toliko, 92? 92 kila, moram da simnom nekoj. Dobro, ti si 28, ako ne sam znaš. 27. Sve sve. Da, to je jedna zlatna godina i generacija koja što, znaš, koji bendovi su aktivni u toj period, sada ti kažem, Blondi, ne znam koliko si ih slušal, ti su po mladoj generaciji, Sex Pistols, Clash i Talking Heads. I drago mi je što sam rodan u jedna od godinite kada što, koje što je neproduktivno odnosno muzikati i ovih sitala. Apsolutno, 80-te, 80-te, to ne znam toga koliko go znaat vaka dečki od tvoje generacije. Mislim da ga zna, da što toga sve se sluša u ovih lokalni skopske diska, kafiće, kao što idem, apsolutno da. Evo sad ne da go kažem, jedno disko što je ovo Park, sigurno ga znaješ, rock disco, se sluša to? Rock disco imame u Skopje? Imame kako nemame, da. Ne vero. Sad ne možem da ovo kažem, ama... Ja bi da ti kažem pravo pred neke vreme vojno disco, prv pat me na mamija kumoti. Posle koliko vreme? Во диско, диско од овој калибар не сум бил, вака, исто едно во паркот што е многу популарно сега. И имаше некој бенд од Србија, бенд така ми го најавија, Пако де Локо или нешто, или Боко де Пасо, или Пака де Поко, нешто. И мислам дека ќе видам нешто, знаеш, името нешто асоцираше на некакво латино нешто, не знам. Да. И влегам натре, гледам као ни ко ти не сите раце горе и така. На Наташа Беквалац. И ја се трудев да се скријам некако, затоа што не уживам баш во тој амбиент, ама не ми успеа. Ме препознаат во тројци и сикам, готово, надрле. Тоа е тоа, вика, готово. И сега фотка, Пеце станало турбо фолк. Пеце од турбо фолк, готово. Не, избегали од диското тогаш. Сакам, обично, знаеш, овие постарија продуценти и менеджери, кога почна цутот да се случува пред 15 години, отприлика некаде 20, на турбо фолкот, да доаѓа полека на ова ниво што е денеска, Ацал Лукаш, кој се появуваше и така. Не, има корени тоа е од 90-тите, ние кога бевме средно исто имаше тамо Драган и Мирковиќ, ама не беше многу софистицирано, знаеш. Ова сега е, како да ти кажам, Jay-Z, само у некој фолк фазан. И имаше продуценти и менеджери кои што одеа по концерти да видат што се случува со тој феномен, зашто е сегде толку фул. Ја упорно некев да помислам, некојаш да бивам присутен на таков настан. И еве сега прв пат бев. Додеш ова не беше баш крос све турбо фолк, сега да не ги критикувам. Поп фолк, како било. Имаше и рок, знаеш, имаше таму и некои рок номери, ама генерално гам нека младинава е на тоа навлечена и тоа ми е доста ме жал заради тоа. Ке зборуваме за тоа, но пред се ке ми дозволиш да ги пофалам и нашите генерални спонзори Love Guru, најдобриот онлайн секс шоп во Македонија. Продавница за играчки за возрасти ги имате само на нашиот најдобар сайт www.loveguru.mk. Права достава низ цела Македонија и имаат производи од сирумте најдобри светски брендови. Сиора, македонски бренд, козметика, одлични препарати имаат и Сиора, одлични креми, лосиони и тоа е само го можат Сиора, наш македонски бренд, како што е и All Electric. Најдобрата мото опрема само на едно место во центарот на Скопје, All Electric, и ви нудат и одлични електрични велосипеди, електрични мотори и електрични тротинети. И најслушаното и најдоброто радио во Македонија 994 Метрополис како наш генерален спонзор кој што не поддржува и ни го возможува сето тоа. Голем аплауз ке ве замолам за 5 се супер хитс. Сега да те прашам, сега што поите, почува се деливери да работи? Па да, затоа што главно народот се... Дај два хамбургера, вибратори, гел за... Два вибратори, еден мани, овај, гел и тоа е тоа. Не сум го знал ова, искрено. Па сега знае зашто, живееме таква конзервативно време, ако можам да се изразам, каде што народот се сраме да влезе во секшоп. И најдобре... А, па тоа секој било така, не. Ама Love Guru се меѓу првите и најдобри се ментално на пазарот што прават навистина одлични достави и навистина имаат од најдобрите светски брендови, ке добиеш и ти награда, имаме навистина тука и прстени и ваучери, ке збориме се за Love Guru во текот на емисијата. Пеце, што е актуелно моментално кај тебе? Актуелно е што во 3 март славиш, прослави си, извинувам, 30 години кариера. А добро, не јас, бендот. Како, бендот, како добро, бенд, да. Да, Супер Хикс прославија или наполнија точно 30 години од првиот настап, 3 март 1994 година, тројца млади балавци од Скопје кои што го имаја својот прв настап како трио во тогашниот Дорс во Дебармал. Тоа ти е некои
500 метри во овој правец. Не, како му дојде сега? Обамо е парк. Така му да, значи, таму е, таму е. Е, некаде наамо на 500 метри од овде имаш едно клубче, се викаше Дорс, во една куќа. Бе пре некој време тоа не можам да го препознавам место веќе. Има некој изградич, ќе знаеш како, да. Како се менува власти или ова, па некој нови изгради. Да не зборуваме за урбаната мафија сега. И не можам да го препознавам точно кој, во која куќа беше, меѓутоа таму започнавме и на 3 март се навршија точно 30 години и мене не ми се верува искрено. Дека сме уште тука, живи и здрави и дека активно работиме. Овој податок го кажав јавно и многу сум горд на тоа, ние сме бенд кој што активно постои 30 години. Значи не се случувало да направиме паузи. Имаме еднаш една пауза од 6 месеци и бевме на турнеја тогаш. Тоа не беше. Да, кај бевте на турнеја? Чешка, Словенија, Хрватска и не знам. Така што сакам да ти кажам дека ние не сме престанале никогаш и не сме паузирани. Тоа е најинтересен момент. Не знам колку бендови, нема да бидам лажно скромен, ќе се пофалам дека не знам колку бендови постојат во Македонија кои што екзистирали и активно твореле 30 години. Активно. Не знам дали постојат. Имало бендови кои што работеле 10 години, па не работеле 5 години, па ги немало 10 години. Да, така. Па правеле камбек, па реюнион, па не знам што. Ние дури на шега еднаш рековме може кога бевме во една криза така нешто со публика со, нели? Се тоа во шоу бизнисот ups and да. Downs. Така. И викам може добро беше актуелно лепи со правеа реюнион, тоа беше пред колку веќе помина 15 години, не знам. И викам дечка, може добро да се распаднеме, да објавиме дека се распаѓаме и другиот ден па правиш пресконференција revival reunion. Одбо да, другиот ден. Да. И може ќе добиевме повеќе на публика, видиш, и тоа не го направивме никогаш. 2012 година ова е интересна случка која што мене ми се случи. 2012 година, не знам дали памтиш дека имаше спекулации, глупости, спинувани информации дека ќе беше крајот на светот. Така е. Е сега, јас тогаш бев трето одделение. О, јако беше. Да, трето одделение бев и сега таа што ми предаваше наставничката што беше во дневен прести, како се вика сега, не знам, Емилија се викаше. И вика, леле, крај на светот, и она вика, декември. Мене ми е гајле. Ја рокаше, значи тоа не знам како беше дозволено во школа, ја рокаше на звучници Африка. Вашиот како бе, дали било дозволено, па се глеш што им рокаат по училиштава и по градинке. Значи тоа било супер момент. Не знам момент. Сега што им рокаат. Па, као никотин. Као никотин. Како да ти кажам. Така што тоа били убави времења, ете гледаш како да. Податок даваш. Тоа беше, за... ние не знам колку бефе тогаш 10-15 деца во дневен престан, значи тоа ние сите сме играле, ни кажуваше како да играме, браво, да зборуваме на Африка. Емилија се викаше сега, не знам колку е, тогаш имаше 27, сега не знам колку има. Поздрав до Емилија. 40 години скоро, да. И тогаш ние ве запознавме вас како бенд Супер Хикс. Пеце објавив на Инстаграм дека не гостувате, многу прашања добивме за почеток. Ќе започнеме со најглавното прашање што сум сигурен дека и тебе најмногу и ти интересира од другите. Кога ќе биде? Дали ќе има концерт? Чекај прво да те прашам. Знаеш што се случи тоа со крајот на светот? Што беше целата приказна? Поврзана со нас. Значи ова случајно го кажа, ова нема врска, значи не. Да, случајно. Значи ние најавивме 2012 го правиме концертот во Метрополис Арена. Тоа е најголемиот соло концерт на Супер Хикс. 5-6000 луѓе. Во декември се случи. На 28 декември, според пророштвото или така нешто беше, на мајте требаше да се случи крајот на светот, да не удари некој метеор, комета, нови избори да се смени влада, да, нови избори да се случат и така натаму. И ние го најавиме тој концерт како крај на Супер Хикс. Ти ова значи не го знаеш, не се сеќаваш. Не, ова е стварно беше поврзано. Ние не знаеш што направиве со таа кампања. Од глупирање почна луѓе да мислуваат, ама немојте, ние растеме со вас, како ќе престанете, па вие сте многу битни за сцената. Не, другари, ние имаме пресна кој што ние кажуваме дека ова е последниот концерт на Супер Хикс. И кога искочивме во полнава Метрополис Арена, дојде луѓе со очекување дека тоа ќе биде последен концерт на Супер Хикс, и ја најавив на крај, реков, дечки, знаете сите добро дека ова е последниот концерт на Супер Хикс, затоа што според пророштвото на мајте треба да се случи крајот на светот. И сите направија цела сала. Тоа беше една таква маркетинг фора и така добро ни упали. Да. Ние нормално продолжиме да се работиме нормално. И не тоа беше поврзано со овој, не мислам дека за тоа го спомнуваш. Не, може се да поврзано, може таа што ми беше наставничка, памтам Емилија, може купила карта. Ние на таа фора продавме 5-6000 карти во тие времиња. Така да тоа беше многу интересно. Ајде сега нека удри некој метеор. Сега нема да продаваме карти. Затоа што концертот кој што ќе се случи по повод 30-тиот роденден на Супер Хикс ќе биде бесплатен. Еве, што зборуваш? Да. Бесплатен концерт. Да, тоа не е добро можеби за и за сцената и за изведувачите, меѓутоа ние се решивме на ваков потек, е ексклузивни работи да ги почастите, фалате, да ги почастите вашите фанови. Ова не сум го објавил уште никаде, ниту ние како бенд го немаме, треба да го објавиме денес кога го спремаме дизајнот. Значи концертот ќе се случи, е луѓе ексклузива, еве ти тебе даве ексклузива 29 јуни
паркот кај Славата Расадник во општина Кисела Вода, општина Кисела Вода застана за целиот овој проект. Благодариме затоа што е многу мачно, некој мисли дека е така тоа 30 години јубилеј во некоја држава, веројатно нема да не се и некакви заслуги, ордени ќе ни дадат за последни заслуги во сцена, на сцената, додека зеаме лани некои награди мајка се да не се жалам. Меѓутоа овде е многу тешко да се реализира, посебно кога не стои продукција или менеджмент за тебе, за нас ние букинг имаме повремено, меѓутоа класичен менеджмент немаме сега во моментот. Тоа никој го нема, за жал. Има неколку артисти, го имаат, но каото има, не знам, може би Каролина со Авалон и така натаму, меѓутоа ние долго време работевме со Логин, со Litium Records, па Гргаеве ние, Букер, меѓутоа класичен менеджмент се обидовме со неколку луѓе, не разбирам зошто, иако во ово има и пари реално и во овој проект и заработка, не се нафати никој и рекоме, добро, сами го тераме. И општина Кисела Вода морам да им се заблагодарам и градоначалникот Торце јавно затоа што застана еве ова ексклузивно за овој цел проект и овој концерт ќе се случи во рамките на тоа киселоводно културно лето, меѓутоа како посебен настан, значи 30 години Супер Хикс 29 јуни сабота со многу гости од сцената. Да. Ќе биде насловен како Супер Хикс и пријателите, ќе биде на фешта. Наши познати јавни фаци, познати познати јавни личности, пејачки, поп-пејачки. Еден барем, една може ли да ни откриеш? Дани ќе не биде гостите. А, Дани Димитровска. Со неа имавме, ти ја знаеш од Дупер не сум твој тип? Ја знам. А од Супер Хикс не сум твој тип? Ја знам. И јас секогаш кажав дека ни украле песната. Ви украдоа стварно? Не, нема врска, тоа е добра само фора. Ради наслова, само ради да. Фора се прави, дечките се супер. И со Дани имавме не сум твој тип, која што беше доста голем хит. Ама тоа беше многу пред Дупер. Многу предходно. 2008-2009 кога тој беше третал. Ова беше 2018 на такво. Значи да не кажам сега и други имиња. Фолтин со Фолтин направи една прекрасна песна, сега ќе оди се радам дека на Метрополиска ја пуштате. Апсолутно. Песната се вика се постигнува со сила и нервоза. За жал. Да. Во оваа држава се постигнува со сила и нервоза. И многу работи ги се случуваат оваа година. Еве што да ти откривам друго, со таа соработка со Кисела Вода ќе се случи бидејќи тие имаат сега и свој дом на култура и кино отворија. Тазе, не знам дали да, следите. Да, се скоро, да. Сала за изложби, ние ќе имаме изложба на фотографии и на плакати на скоро. Најпрво промоцијата на албумот нов излегува за 20-тина дена. Оу, дали ќе не поканиш? Ќе се разбира, мора да го преслушате и да кажете што мислите за тој албум. Ќе има доста интересни работи. Документарецот се надеваме дека ќе биде оваа година, ќе биде проекцијата на истиот акустична сесија, многу работи. Документарец. Да. За вас. Епа редно е да имам да направам. За 30 години, браво. Епа за 10 години имам еден, тој е поставен на YouTube многу одамна. Ама кога ќе се видиме сега таму, други луѓе сме сега. Па добро, 20 години поминале уште, што се не би си има слушано. Таму има снимки од 2000-2001, така што мислам дека заслужувам еден документарец и ќе поработиме околу тоа. Па малку ли работи, кажам? Не кажа, аплауза за убавите работи, ве молам, така е, така. Ојме, понатаму. Значи, следнашка, само да кажеме која е дата и кој месец правиме концерт јубилеј. Концертот 29 јуни, сабота, паркот уште сега да не одам до детали затоа што треба да прво се средува, меѓутоа Кисела Вода... Ке има ли место за сите? Види, лани таму направија они еден настан на кој што беа сега, ја малку, знаеш, реагирам кога имат странски регионални изведувачи кога обштините даваат пари за тоа, Петар Грашо беше. Има 30.000 луѓе присутно, нокаут беа, тоа ми е особено драго, нашите драги пријатели и колеги, да го познаваме. Да, нокаут подличен човек. Се радам дека ќе биде гост присутен, го чекам да ми одговори на концертов ќе ни гостува. Бара го Васко. И Васко го барат, и он не се наоѓа така лесно. И Васко жал ти ово, го поздравиме, Батуле, поздрав Батуле. И овако, што сега да кажам, има 10.000 присутни, така што мислам дека две години абстиненција Скопје, не е свирено. Сите настани се одбиени овие две години за да го направиме ова како што треба. Браво. И искрено да ти кажам, очекувам многу луѓе. Затоа што многу луѓе не ме виделе одамна. Сигурно ќе биде така. Ќе отсвириме нов материјал, ќе отсвириме до best of се, па едно 3 часа ќе утепаме сигурно. Браво. Планираме. Ако издржиме, ќе издржиме, ќе издржиме тој период. О, аплаузот и наспевките од публиката дефинитивно ќе ве вратат во она издржлива фаза да издржите. Ова, едва чекам да дојдам, значи ние треба значи, на 28 јуни да се буткаме со цел да фатиме место меѓу првите. Фатете си, знаеш како се дојдеш упорно на фестивалите? Кима нешто порано... како пијачки, конјопо и такви работи? Кима, кима, да. Кима, ќе си биде се организирано како што треба и... На времето така се правеше на фестивали, ако одавме на Зигет, ние бевме едни од првите кои што свира на Зигет, сега тоа меѓу младиве не е толку популарно, на времето Зигет, кој ќе кажеш, беше... Не знам кој е најпопуларен фестивал во светот, Пинг-поп, појма немам сега во моментот, не така беше Зигет. Ние бевме едни од првите кои што настапеа таму и таму кога одиш да гледаш некој бенд, да речеме, не знам, Queens of the Stone Age или Foo Fighters или така натаму, шатори се местеа ден порано. Ја тидеш со шатор, ќе си преспиеш, фино лепо и
си фатиш позиција, макар и тоа било на тревникот пред сцена, и таму се будиш, се бајле, собираш шатарот и од тука не мрдаш. Столче вадиш и чекаш. И чекаш да почне. Така да, дај Боже да биде вака на 20. Јас сум сигурен. Дефинитивно нашиот народ му фали убава забава. И јас сум сигурен дека вие ќе направите одлична журка, одлична забава. Едва чекам искрено да дојдам. Е, се вака, 30 години кариера, 30 години бенд, како што кажав во најавата, навистина не е мала бројка, сериозна бројка. Кажеме сите ваши успеси, падови, неуспеси, разочарувања во вашата кариера. Охо, имало се и се што. Имало и фаќање за гуша, и двоења, дотепања сме доаѓале до... Види, со кого? Еден другар, меѓу себе. Меѓу с вас? Нормално, па тоа е. Значи со ситуација во која што не знаеш едниот член од бендот кај ти е, исчезнува вечерата со некој сомнително друштво, па ти не можеш да го добиеш исклучен му е телефонот. Треба да тргнеш следниот ден на, например, во Загреб си, треба да тргнеш за Базел, Швајцарија да речеме или нешто такво. И не можеш да тргнеш или треба да тргнеш во одредено време за да стасаш на време за тонска проба, затоа што таму, знаеш, кога одиш на турнеа, луѓе мислат: „Еј, ја бе шубаво прошетавте.“ Какво шетање црно бе, луѓе. Дојдеш тонска проба, јадеш нешто, концертот, легнуваш, продолжуваш другиот ден. Апсолутно. Ти речат како помиравме, ние свиревме во еден мак три пати во неколку дена во Париз. Ништо не бевме. Еднаш се качуваме на Ефелот, толку крај, заврши. И гледавме само по тие сомнителни квартови се мотавме некои такви улички. Се и се што овие 30 години. Не знам каде тргнам, и веселби, и трагедии семејни. Како ти кажам, навистина сами на себе, знаеш како правиме во последно време? Ајде еден аплауз од вас за нас и ќе ни давате аплауз. Или ако нема доволно аплауз, па што така еден аплауз од нас за нас и сами си даваме аплауз. Затоа што 30 години ова што го издржавме, па ќе ти кажаме, знаеш како ќе кажам мој пријател сега баш тоа на интервју го кажа, ве пец вика, не издржава бракови повеќе од 20 години. Да. 50% е моја генерација. Па еве ќе мислам 50% се разведени веќе. Така што ова со 7 бараби да бидеш заедно на едно место, 8 некогаш, некогаш 6 е повеќе од подвиг и од предизвик, да ти кажам, и ние сега за сега го издржуваме, до кога не знам. Ќе видиме, да протераме оваа 30-ка, па ќе видиме што ќе правиме понатаму, меѓутоа имало се и се што, се и се што. Овие 30 години. Еве кажи некоја случка вака која ти останала во сеќавање. Па ја раскажувам една што ни се случи на ексита, мајде да се сетиме на нешто друго. Па еве ова на пример што го кажав, ти фали член на бендот, Диме го нема. Труба, тој не е почесен член на Суперхикс, иако не е сега во бендот, ние си го сметаме за почесен. Браво. Човеков го снема и сега треба да тргаме за Базел тамо, не знам кај треба да е Словенија. И буквално тргаме, не можеме да стоиме, не чека промотер, букер, имаш, знаеш, договор да отсвириш. И сега, без труба може ке истераш некако и буквално ти сега... Ало, јас сум на автопат, тамо и тамо стоиме, видите, соберете ме. И ние тргаме на автопат и го гледаш после 20 км. Уште неосвестен, го собираме у комбе и продолжуваме. Да не кажувам за ситуации... А за неправдите од себе, од нашиот општествен систем, сепак, како што кажав, кај нас не се почитува музиката, музичарите не се почитуваат како што се, например, звезди политичарите. Сте имал некоја обструкција од политичка партија, например, да не пиете на митинг? Не, немало такво нешто. Ние сме биле доста критични, меѓутоа сме биле па и ден денес кеве сме ангажирани и од едната и од другата и од третата страна. Немало. Не сме имале, знаеш, ниту притисок. И јас сум бил, јавно сум зборувал за некои работи што не ми се допаѓале, за некој амбиент, за некакви одлуки на државни врвови и така натаму. Што не ти се допаѓа никогаш... на пример сега од ова уште актуелна влада? Па што ти кажам, е очигледно дека овој народ не кеше името да му биде смената на државата првенствено. Сите реакции, сите на мнозинството од населението кој што живее во оваа земја и дека тоа е направено под некако притисок и дека тоа не му годи на овој народ, е очигледно. И треба се почитува, ако веќе зборуваме за демократија, нели треба се почитува волјата на народот. Така е, демос народ. Тоа е една работа. Второ, да не зборуваме не само за оваа влада или и предходнати, до корупцијата во оваа држава е страшна. Па ние музичарите и ние еве кои што сакаме да направиме концерт, не можеме да дојдеме на ред и до пари и до средства да направиме нешто нормално, тие работи, затоа што се користат за перење на други проекти на одредени личности кои што не ги ни познаваме, разбираш, доаѓаат по општини, по партии, по влади, се перат проекти, се случува страшен одлив на средства, тие европски пари не се користат. Еве Скопје треба да биде град на културата 2028 година, ние немаме два културни проекта во градот. Како да ти кажам сега? Сакаш да продолжиме да се бајле ке трае. Ова нема е сепак, да, тема која не живееме во нормално општество. Сега турнеја треба да ни се случи, ја немам ни пасош, ни лична карта, луѓе.
кој има врски нека ми се јави, пробав да најдам некои врски. Не успеа. Доочно за пасош викам и за лична карта. И вика, добро, кога имавте за пасош? 6 септември, викам. Како да ви кажам, лудило. Добро, ќе добиете термин порано. Ајде, викам, шокирам, кажете. А може ли викам и за сопругата да прашам? Ама господине, ќе ви исклучам. Зошто да ми случите? Или за бета? Ама немојте се вака да ми правите, по обише нема смисла, стварно ќе ви спуштам телефон. Чекайте, викам, господи, валеа дека сте љубезни, шо лошо направив? Немојте ово, какво е овој однос? И викам, добро, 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 извинете. Кога? Тоа е тамо таа кабина, мај, одете, викам. Нема ни додам да го земам, не знам што ви кажа. Мораш да го земаш? Не знам, ама види, ја секако ќе морам да вадам поитна постапка како се случи тоа. И што ќе ми е тој датум? Ке платиш тоа. Многу е лудо ова, едно од работите кои што многу ми пречат во последно време. Ебе, ке не можам да го разбереме тоа. Ке се останам да те прашам вака. Петар Младеновски еден ден одлучува да ја батали музиката и да стане политичар, еве да станеш премиер еве на Македонија конкретно. Да, скра хипотетички правиме мовет. Добро. Што ви променил во ваа земја? Туку многу работи. Набри 5-6 промени. Би ги ограничил платите на функционерите. Абсолютно. Би ги ограничил, строго би ги следел сите активности и нуни надвор од политиката, затоа што секој знаеме дека има плюс бизниси во ова роднински врски. Секој си има по 5-6 фирми, да не се лажеме, и преку тие фирми ги цицаат тендерите, затоа тие тендери се користат и тие пари непродуктивно, не ги гледаме проектите на дело, не можеме еден факинг да ми извиниш на речникот автопат до Охрид да направиме, од дете го чекам. До Косово ми е срам да кажам, одам сека година во Албанија, ако ќе влезам во Косово, се сеќавам кога сум влегол во Швајцарија. Во Австрија, автопатиштата се подобри од Австрија. Бев во Виена во јануари, бев до Шенген во Албанија, во Косово се подобри автопатиштата. Па не можам веќе да се срамам од овие работи. Значи прво, тој што ќе дојде како премиер или да сум јас премиер, треба да дојдеш на функција на која што нема се срамиш и од себе и од она што си оставил за себе. Овие луѓе не се срамат. Овие луѓе и луѓе кои што се на функции во одредени културни објекти, во градов и центри така натаму, културно информативни центри и слично, значи луѓето треба да имаат малку срам и перде како си го тоа отчет така да дадеш за она што го работиш. Кај нас го нема тоа. Едноставно народот и народот стана апатичен, бидејќи ни една реакција се случи и револуции и не знам протести за промена ниме слично, никаков ефект луѓе, ништо не се случи. Кој е крив за тоа? Па види, малце сме и самите криви. Во Украина пред војната политичарите ги фрлаа во контейнери. Излегуваат од собрание, фино, лепо ги фаќаше, ги фрлаше во контейнер да се бламира, како викаше мојот драг колега Владко Стефановски, wall of shame, да ги ставиш на wall of shame. И едноставно луѓето се почувствуваат, абе нема. Живееме во време во Македонија кој што секој што е на власт или на функција или е директор на одредена институција не чувствува никаква потреба нити емоција да даде некаков отчет и да го оправда она што го работи. А ништо не е за оправдување. Не, до тамо сме и да фолиранти да сум... ли се наши политички? Ако не себе, па ти треба да имаш завршено специјализант да си за факултет за фолирање да не да бидеш политичар. Овде кај нас кои се луѓето кои што се политичари, ве кажам, ги познаваш ли претходно ти по нешто живот? Не. Ретко кој влегол од јавен живот бил успешен во одредена бранша, дали тоа бизнисмен, има бизнисмени, влегол, па сега се на црна листа на САД. Има еден што. Како ти кажам? Аха, знам за кого. Има такви и сега како ти кажам, и сега тие ни се нас репер за тоа што треба да биде политичар, тој располага со буџетот, со средствата. Па тој гледаме и нашиве емисии, значи тие што се забранети во да идат на црна листа во САД. Ги викаат по емисии, ги такви убави епитети добиваат, а тие се криминалци, а на пример, не знам, некои наши уметници не добиваат никаква медиумско внимание, но тоа е за тоа се криви нели водителите, авторите на тие емисии, нема врска. Сега вака сакав што и се не заборави за тоа и нашата нова песна зборува за токму за тоа. Се се постигнува со сила и нервоза. Да, за жал. Оди така песната, оди право и удри му шамар, само строго изнуди му капар. Викни силно дали те знаат и удри го најниско. Се се постигнува со сила и нервоза. Значи во оваа држава или на сила, ако имаш грб, нели мафијаши и структури, или под врски и познанства во политиката, ќе успееш. А и луѓето што не ги знаеме, а се моќни. Да, да. И или со нервоза и со пари. Така се постигнува успех. Да. Да, не беше така некогаш. Пред 20-те на години не беше така, еве конкретно за македонската музичка сцена можеме да зборуваме до Сабајле. Во почетокот, односно на почетокот на 2000-тите не беше вака. Ние кога се појавиме со глупави песни, таа песна се вртеше на сите радија, беше број 1 на сите радија, имаше 20-ти на македонски топлисти.
таа музика на тие топлисти беа Ребека, Нокаут, Тоше секако, Каролина и така натаму, Ареа. Ареа, ние свиревме како предгрупа на Ареа 2000-та година, 99-та, 2000-та, Хала 5 на Саем, се срушија вратите од позади, ги бутнаа стампедо. Тоа јас се плашев само да нема загинати. Да. И ние од свиревме избегавме одма. Значи, само ти кажам, која била таа еуфорија по македонската музика, зошто ја нема сега? Што се случи, што заборавивме ние? Забораваме кои сме, забораваме што е наше, забораваме што вреди, што оставило трајни вредности. Заборавивме, запоставивме сцената, ни доаѓа луѓе. Мислам, себичноста на нашиот народ дошла до најголем. Не, тука има една друга работа, тоа го зборувам сега. Имаш ти промотери, имаш цела една мафија продуцентска, менеджерска, кој што работи, ровари, секоја чест за нив за тоа. Меѓутоа, нашите медиуми дозволија тоа да влезе на голема врата. Добро, денес и преку YouTube и преку ово, и се едноставно тоа им се пласира на младите и само тоа волтаат. Ние кога се појавиме, никој не знаеш. Кој е твојот став еве за моменталната ситуација на нашите телевизии? Па многу промени треба да ми се случат. Па но, мислам, види ги регионалните телевизии сврти, еве имаме сите сега, нели, кабловски, сателитски и така натаму. И направи една споредба. Секаде има дел од типот на Звезда Гранда и така натаму. Меѓутоа, кој ќе пуштиш вести на бугарска БНТ или како си кали на РТС или за ХТВ да не зборувам. Да. Значи ти имаш блокови цели од емисии кои што третираат и домашна рок н рол сцена. И не знам на рубу здалности, не знам дали си го гледал овој Мишо ли си каше водител 30-40 години ја води емисија кој што третира теми кои што се од паралелни димензии, нешто на природни појави, тоа е страшно гледано на YouTube и така натаму. Кај нас нема такви содржини. Кај нас се сведе сега на тие некои увозни српски нели прво фолк шоу на тој на првичко што ги имавме ние. Ние имавме М како беше? М2 Идол. Ние свиревме во полна Метрополис арена на таа година има Раденов беа Билјана кога ги бира Ноне Неделковска беше таа година мислам чини. Ние свиревме со Суперхи, па што само што ја сврлиме Африка имаш околу 4-5 хиляди луѓе во таа сала. Кај отиде сина? Значи не некои работи на тоа да се повлече сето тоа, а да се понуди друг продукт со кој што ќе можеш да ем да манипулираш, ем да заработиш добро, е увезен. Така е. И не си го и сега тука кој ме праша преска шо ми направил као пример или као министер за култура, би ограничил многу работи. Малку фашистички звучи, ама турските серии ги заборави. Турски серии исто како содржини, има мојата сопруга позајмува глас во нив, меѓутоа јас ставо се знае. Или за Бета важи за една најбавите глумици. Кај нас екстремно талентирана, но зошто на пример не се за тебе да, за другите не знам. Верам дека е за тебе ваше. Не сега да кажам кај режисерите па кај мора да се снима, мора да се продуцира. Мора да се продуцира македонски. Види, состојбите се слични во секоја уметност, и во филмската, кај нас и во драмската, и во ликовната, кај ликовната па е катастрофа. Значи, да, не се третираат, нема буџетот на Министерство за култура секоја година се пократок и пократок. Се инвестира во, не знам, тамо некои набавки за по НАТО стандарди, за војски, за опрема на собрание да јадат бифтеци тамо, не знам што, нели, колку плаќаат они за бифте тамо, 120 денари. На реална цена да, 500. Толку. Тамо ние ги плаќаме месата на тие скапите порции на тие тамо што седат во собрание. И се крати на она што е најважно за едно здраво општество, тоа е културата. И затоа не се случува ова, не се вреднува тоа. Немаме развој на сцената, млади бендови има, млади артисти, поп и секакви. Па затоа се случува оваа емиграција со народот. Затоа е многу. Е, на пример, сега ќе ти кажам една работа. Како си кој младиов Марија на Young Daddy. Не, мислам дека не е тој Young Daddy. Young Daddy. Да. Е, има такви два тројца клинци. Ја во принцип не ја слушам таа музика, тој е некој трап и не знам што, меѓутоа ова не е трап, ама он да беше во 2000-та година, он ќе беше на пример страшно голем хит. И ги се слушаш и по дискотеки и сегде, немаш да слушаш као некој, не го ке го слушаш. Значи, нешто е тука погрешно, некој работи на погрешен начин и тоа е намерно сето. Да. Та, намерно е. Види, ова беа години неколку во кои што посебно по промената на името, маце сега забегаме со тиме, ама... Ке се навратиме, ве. По промена на името, некако као се да се работеше да се маца се што е национално и домашно као продукт, маца се бутне под тебе. Так, значи, дали е тоа режирано од Европа? Па види, за да не биде многу гласен народот некогаш и да не бунтува, некогаш се прават и такви работи. Знаеш, кај луѓе со, ја не знам, грците не отстапија од ништо, така? Да. Во да. Непреговарачки процес, значи остана на тоа. Аеродромот кој што им се вика Македонија. Ако ќе тееш во Грција сега се врага бе во Солун, немаш ти табла никаде, ни... како да. Македонија бе, Скопје немаш табла. Да. Таму ти пишува Бордер, во Кукуш бе влани прв пат.
и во како се кажа на пожар со термалните бањи Едеса воден тој дел бригејскиот. И сега никогаш не сум бил, отидов да го видам. Луѓе таму нема надпис дека има држава до нив плюс. Имаш Road to Border и стрелка и толку. Како преспан си добро какви глупости, значи не отстапија ништо, се држат и затоа се силни. На грчките радија се слуша по закон 70% македонска музика. Добро ќе беше да е. Па добро, да ги искаја дела, која е македонска? Да. Грчка музика, грчка, така што грчка. Во Србија тоа е регулирано, во Франција е регулирано. Во Албанија, ако ќе пуштиш телевизии, сите телевизии се со нивните таму шоти, ора и така натаму. И домашна продукција, кај нив е некој трап популарен со регетон тоа слушаат. Да, но, не ми се свија тоа. Не ни се свија, меѓутоа сите се домашни артисти. Сегде се настапуваат домашни артисти. Кај нас? Се обратно. Се обратно. Најбрато дека телевизиите глумат дека се патриотски настроени, покупуваат со... Мократи патриот. Да, да, глумат. Чиста прават... пара само. Апсолутно си во право. Е, сега спомнавме, која те праша да видеш премиера, ти ми кажа дека ако некој е успешен, еве, например, од музиката би можел да биде на функција. Овај, имавме на таков скоро пример, тоа е нашиот познат музичар пејач Бени Шакири, сега е директор на МКЦ. Дали слушна за таа нова вест? Не, а знам таа вест. Бени Шакири ми е драг колега, си се знаеме, си имаме муабет и во добри односи сме. Јас не ја коментирам јавно таа работа цела, иако мојот став е многу познат околу се што се случува околу МКЦ. Што се случува? А, МКЦ пропаѓа. Најстариот МКЦ во Скопје. Не е тоа од сега, тоа е значи неколку години наназад. Значи се случуваат некакви турбуленции, промени на директори, на раководни структури, доаѓаат лица кои што претходно, кои што не беа од таа струка, од таа сфера. Не можам ја да бидам сега кардиохирург. Не можам ли да бидам директор на кардиохирургија? Па денес можеш. Можам да. Дај ми 20-30 дека да. Имаме министер за култура што беше ортопед на пример. Да? Може требаше му даваме овакво, не знам, да ни направи лошки за, немам поема како иде тоа. Меѓутоа, еве тоа како пример прво нешто би забранал. Не може да дојдеш од трета сфера да бидеш главен во... Не може кардиохирург да биде главен во култура. Не може културец да биде главен во, не знам, машинско инженерство. Значи, многу се измеша... Бени е сепак дели од музичката Бени, браша, Бени, па се... Мене ми е искрено, ако ме прашаш, жал за целата таа ситуација и за него, искрено. И за тоа на што се случува со МКЦ, затоа што мислам дека Бени дојде на функција во МКЦ, кој што во моментов е без пари, без буџет и нема каде. Нема излез таму таа институција. Затоа што буџетите им се, од оно што го знам, а ги следам тие работи во културата, им се драстично скратени во град Скопје. И тие луѓе едноставно нема со што да работат таму. Еве Бени да има најдобра намера, нема да може да направи ништо. Кој е крив за тоа? Ја на негово место, ја немаше искрено да помислам. Да помислам, не знам за каква плата да бидам. Еве ја лично кажам. Кој е крив за тоа? Дали е нашата градоначалничка? Таму се повеќе структури вмешани, ја не ги знам точно сега хиерархијата, меѓутоа имаш таму совет на град Скопје кој што треба да реагира, имаш градоначалничка, имаш пратенички групи на крајот на криштата, реагира на не знам на ниво на. Меѓутоа, ова е последниот простор, урбан и културен во градот, кој што очигледно дека умира. И тоа е најтрагично. Универзална не работи, и таму имаш препокување. Ние сакавме 30 години концертот на Суперхекс да оправиме во сала, не можеме. Немаш адекватна сала. Не зборуваме за Борис Трековски, кој што е голема за спортски настани. Сега Буба Мари се одржуваат, не знам што таму разни манифестации и концерти, ама таа сала не е концерт на луѓе. Таа има конструкција. Таа е спортска сала, така. Значи Јане Сандански не е концертна сала, се прават ТВ сега и Цајо прави ретро журки во малата сала. Ние сме правеле во малата сала на Борис Трековски концерт. Немаш акустика. Да не се лажеме. Сајм го немаме повеќе, пет хали имаше таму. Знаете какви концерти се прават таму? Ние сме свирели во петата хала и во Метрополис и во втората. Универзална не постои, таму се препокуваат и ставе луѓе, дајте решавајте ги работиве. Не ми е гајле. Решавајте ги работиве, направете автопат, направете го, направете универзална, немаме концертна хала, срамота е, сите одат во филхармонија и во опери, да, бале. Да, филхармонија се почна. Ја бев дел од еден проект во чест на Јонче Христовски, се е тоа супер, ама... А, да, со мустаките со. Значи нешто со виолини, со ова да направиш, окей, ама не може сега ти дојде Даниела Мартиновиќ да ти прави концерт. Или не знам, Мареја прават каос. Концерт акустик, сето тоа е во ред во филхармонија. Тоа не е салата за тоа. Знаеме Скопје што е, кои објекти ги имало и што се случува. Дом на Арам скапува. Да. Ништо не спаѓа таа, не знам, рефлектори одгоре.
како да ти кажам, нема само регрес овде, и молови што повеќе да направиме. Ако може уште едно 10 мола. Молови нема да се 10, 20. Ја мислам дека ми фала тоа некако, не знам, у центар некако. Ја да сум пример, секое мало ќе има свој мол. Не може поинаку. Мора да има секое мало, значи не по населби. Че јас сум од Капиште, едно мало е тука кај мене кај паркот, едно е подолека кај Зевра, да има еден мол, овде има уште еден мол. Не можам ја да идам сега до Рамстор и до тамо како беа тие сити молца да не правиме реклами. Да, okay. Тука да ми биде. Значи ако може да искочам и кај Треска сега се празвеј, овде има еден мол, да излезам од влез и да влезам директно во мол, ако може. Те разбирам. Не, директно, немам намера да трошам време да пешачам. Така е, така е, зашто? Искачаш од дома, отвораш врата и влегаш во мол, купаш шути 30 се враќаш дома. Може да се направи. Ето, интересен предлог за следниот пример. Се радам дека ќе го прифати овој предлог. Спомна дека си од Капиштец, дефинитивно еден од моите помилени населби. Е, сега вака ме интересира Капиштец, секојаш важила за мирна населба. Да, не е баш така. Не е баш така, Преска спомна нели за пистата и за шамар и такви работи. За жал тоа ке нас се решава. Син ти е многу мал, а го истепа. Па не е многу мал, 15 години наполно, прва година средно. Па се не се фркавај се, извини вака, ама мал е. Да, добро, дете е, се уште. Да, не е полнолетен, сакам да кажа. Не, имам едно. Ја на години бев изгубен, пред 6 години бев изгубен, не знаев. Средно почта в прва, нема врска сега. Деца од дом, домци ние ги викаме. Не се тоа деца од дом, тоа беше една ситуација многу непријатна. Ја прво реагирав и не знам како се исконтролирав, мислам дека малку фалеше да направам голема белја за која што ќе можеби ќе одговара. Сакаш да ги удриш? Па натаму тргнав затоа што беше нападнат од пет мина. Ама ќе веќе ти казна затоа што си нападнал малолетница. Која син, не, јас ќе бев крив. По мене викаа по улица. Ало го ведо, остави ги децата. Мислеа дека ја нападам, дека сум ја манијакот. Не, добро, луѓето не знаеа што се случува. Меѓутоа едниот го задржав. За среќа не изреагирав побурно. Иако бев надвор од контрола, тоа е она, веројатно знаеш што го гледаш по филмовите во афект или како беше непречиста свест, направено дело во афект. Во афект, во брзина на афект, тоа е, ја не знам што е тоа до овој момент. Не сум имал и претходна ситуација, добро, тепачки овона, меѓутоа, ова беше буквално се исклучив, трчав по сред булевар ги бркав деца, може и коли да не изгасат и да се случи нешто трагично. Тоа се едноставно, деца, сега слушам разни гласини што се случило со нив, кои што доаѓаат од така наречени дом куќи. Тоа не е класичен дом, ние во Капиштец имаме дом од кој сум ја таму цел живот. 25 мај ако не се лажам. Или 11 октомври. Нешто така беше. 11 октомври мислам дека е. Дом за деца без родители, каде што растеа домчиња со воспитувачи, меѓутоа ние од населбите многу често им дававме и ги прибиравме дома. Помош, так, имаше так, и проблематични так. И тогаш крадеа, влегуваа по. Меѓутоа ова беше страшно, ова беше организирана банда. Која што подоцна дознав од нивниот воспитувач дека имала и дела победи за силување, искршени автомобили, влегување под дома, напад на лица, напад на мали деца, со кршење раце, со глупости, со... Добро, полицијата не можела да ги приведе. Е, тоа е најинтересниот момент, што кога дојде полицијата, ја ги задржав на моја рака, што веројатно не знам дали е законски. Се обидат да те удрат децата? Не, се смирија затоа што едниот виде дека сум полуден и рече, овој ќе ме утепа, не мрдам. И дојда. Едноставно полицајцот ми рече, дечки, ми трена на страна, ми рече, ние ќе ги собереме се овие омарица, ќе ги однесеме до станица и ќе ги пуштиме за 15 мина. Нашите ингеренции и овластувања се до тука. Бидејќи се повеќето малолетни, е сега не знам како оди тоа по закон од 14 па 16 години, мислиме како 16 одговараат некако кривично, а до 16 не можеш ништо. И тоа е страшно, значи може да ти избоде со нож или не знам, тие деца и не се криви на крајот на кривиштот. Ја го повлекох мојот статус иако се дигна многу врева тогаш. За да реагира сите. Facebook, значи ја дојдов до полиција од министерски кабинети до чудо врагови сето понатаму, меѓутоа мене на крајот на криштата како се реши сето тоа епилогот не ми се допадна затоа што остана неразјаснен. Таа куќа повеќе колку што гледам не постои горе, затворена е. И сега тие деца се на слобода. Не знам дали се последно што чуфе нешто е ова се само гласен дека едно од нив веќе дошло до тој лимит возрасен да биде во затвор. А повеќето од нив се распоредени беа распоредени од она што чув, не добив официјална за жалов информација, ги очекував беше беа инспекторки, значи дојавен обвинител требаше тоа да биде доставено, меѓутоа никој не побара тогаш. И остана сето тоа и мене тој момент многу ме заболе, моментот на немоќ и на сваќање дека ти ништо не контролираш и не можеш да се потпреш на никого во оваа држава за жал. Да. Тоа е многу страшно. Многу работи се нерешени.
ќе ни треба многу долго. И ова беше едно непријатно искуство за мене. Не знам, бе, најаже слоба што тоа не знам дека не биле казнати и сеа, како што кажа ти, може он тој слободно фино комето да убаде човек и да не одговара за тоа. Па од она што го дознав, ти кажам, имаат стотина дела, деца имаат. А тие деца биле... Најлошото што се пуштени на слобода да шетаат... Да. Ладни по улици на Скопје. Тоа е системски. Добро, законски не смеа да ги тепат, нели, полицајците во денешно време. Не смеа да ги пипнат, нели? Да ги пипнат, да. Но некоја казна не може. Тие згрижувачки семејства. Дури ја потоа дознав многу интересни работи, дури тоа е тема за истражувачко новинарство, дека таму за тие деца всушност има секој има како се тоа старател одредено, кој што земаат одреден надомен за тоа. Што збориш? Ама тие старатели не се во Скопје. Се во Штип, неготино и не знам каде, не ги гледа деца. И ме гале, важно да взимаат пари од државата. Малку, како ти кажам, зона сумрак. Болно. И едноставно тоа е и бизнес некој. Како не? Лежи за тоа пари. И сега да не одам натаму некој истражуваат новинари, што се случува. Се заташка тоа, не е тука актуелно, меѓутоа тоа беше еден многу непријатен момент за нас кој што остави голем трак скоро цела година. Син ти, ако не се лажам, се вика Никола. Да. Како изреагира тој? Дали беше во некоја блага депресијичка, страх? Беше затоа што прво не беше, првите дена не покажуваше такво нешто и одеше со качулка на школа. Што, имаше страх во да, него? Имаше. Меѓутоа тоа не се рефлектираше веднаш, потоа имаше проблеми, кои што за среќа ги решивме и сега сме окей. Меѓутоа не посакувам, не ре Боже, на никој да му се случи. Видима. А слушам често и во Капиштец, дури комшики ми се уваа неколку, дека им се нападнати децата. Од НН лица кои што им доаѓаат по 15-16 години со нож, со фейк пиштол или што и да е, буквално им взимаат пари кај млечен, кај ова и тоа е во пораст и е алармантно. Полицијата мора да преземе и тие судови, не знам кои се. Не ми јас зашто не превзимаат никакви мерки. Може, како ти кажам, може и тие имаат врзани раца. Едноставно. Да. Тука е тоа е широка значи, тема, тоа е се до законот, нели? Не можам да разберам. И законот е да гледат, па неколку месеци подоцна се случи месец-два ова во Србија. Да? И па убиството во училиштето. Да, да, така беше, ова беше масовно и марта, таму дојдоа до ситуација, ама ти треба да се случи трагедија за да почнеш да размислиш дека тој закон не може да биде така да ослободува лица кои што се на 15 години од било какво одговорност. Треба некој да настрада па да се сат. Да, така што ох, Пеце, доволно зборевме за овие теми, ја и ти буквално можеме само да го искажеме нашето мислење, може би на некој да... Не, ја бе само среќен што бете као некоја јавна личност, млад се го подигнав тоа на друго ниво, иначе, јако го пишат тоа... Барем двајца да слушат, ќе бидеме среќни, да. Абе, 100 луѓе пишат, после доли и мене ми се случи слично, и мене ми се... Шо правевте, бе, луѓе? Ја се надевам дека ова ќе допре до некој кој е на власт, дека ќе превземе некој мерки, затоа што не е битно, еве се извини вака, не е битно дали ние ќе се викаме Северна или Јужда или Каролина или Маролина, не е битно, битно е што се случува со нас и зошто ние како македонци. Јужна Каролина Гочева? Да. Добро. Зошто ние страдаме вака, треба на трештоста да се среди па за после на дворештоста, таа не е толку битна, битно е ние што страдаме како луѓе, но сепак што кажав, музиката е леко за душа. Чекаво заседа, биволи и жирафи, во джипови, зебри костумо сани, соактовки, кобили на шминкани, навлечени на хуманитарни балови. Спа центри, секој е секому грана, во ова мала савана, секој е секому грана. Имам чувство како тамута, живеам,
мавури и слонови. Околу нас и по некој кепар чекаво. Заседа секој, секој е секому грана. Вова мала савана, секој е секому грана. Sana, nitakuja kuwatambelea huko Afrika, na itakuwa chakula yenyu milele na milele. Seko, seko e seko mugrana, vova mala sabana. Seko e seko mugrana, vova mala sabana. Seko e seko mugrana, vova mala sabana. Seko e seko mugrana, vova mala. Bravo! Браво! Ага, мора да останеш нека. Ааа, мора да останеш така. Окей, ти кажа, да остане ова. Добро. Тоа е тоа. Тоа е тоа, браво! Ей, микрофончо, 105 денари. Добре. 105 денари не е дистанција. Одлична. Е, сега ти кажам за текстот. Кажи ми за текстот. Текстот е, имав една пријателка која што живееше во Сомалија. Во Сомалија? Беше на нека мисија тамо, не знам што. И викам, слушай, правиме песна Африка и леле, поздрав, као, ја баш во Африка сум. И во слушай, има еден дел, кај мај нешто, тоа свахили ли, као сига тамо, некој диалект, не знам. И ми прати текст, кој знае шо зборам овде? Може пцуеш, може пцуја мајки шајки. Расизам нешто за црнците се шалам. Ми пиша нешто, кумба, тамба, леле, и така го направи, си го снимиве, си остане. Не дей Боже да пцуеш владата. Не дей Боже, владата, замисли на африкански да пцуеш. Владата на Сомалија? Не, не, нашата. Тие, не ли се поделија на Јужна Сомалија и на... Мислам дека не се поделени, не се поделени. Сакам ја те прашам за децата кога спомнавме Никола, како ги воспитуваш твоите деца, татко си на Никола и на ќерка ти ја заборавив? Маша. Маша. Маша ќе се сетиш по песната Маша Машенка го има добиено името, така одлучи да? Мојата супруга. Е, браво. За второто дете ја реков тоа не е мој сектор. Првото дете е крстен по татко ми, Кочо Никола, а за второто не беше во мојот сектор, реков ова е твој сектор и таа одлучи да биде Маша. Ако твоите деца им изразат желба еден ден да бидат пејачи, дали би ги советувал да се занимаваат да со... Да се занимаваат со економија би ги советувал. Да, со бизнес менеджмент и посебно ако не дадат можност во IT секторот некаде да се вработат. Е, тоа е најплатено, да. Мислам нека такво нешто. Види, ја не им влијам на нив, ни музички, ни никако. За сега сами си го одбираат својот пат, за среќа не слушаат турбо фолк, нешто што не можам да го сварам. Никола е во некој чуден джез фазон, слуша некои джезови, AC джез, некакви амбиентални музики, прави, снима, заврши средно ова е нижо музичко, ама неговиот пат го однесе на друго, во друга насока, сега е на мултимедија во средното уметничко училиште Лазар Личеновски. Не знам дека има таков смер. Да, мултимедија е нов смер, многу интересно, браво за училиштево, да ги пофалиме. И таму се работи на монтажа, звук, ова што вие работите и така натаму. Немаше, како немаше тоа моје време, ама тоа е. Па немаше ни во моје, ао Бори заваше право. Тебе не ти лежеше тоа. И кажи го, Маша е, така, си расте со некои Били Айлиш моменти и слично. Добро, таа е таа генерација. Таа генерација и свири виолина. Браво. Се интересира доста, мислам дека никога, баш не го интересира многу што правам. Да го прашам, мислам дека 5 песни немаат и испеат Суперхикс. А Маша малку повеќе се интересира и за тие правци скареја и така натаму и си го градат некако својот пат. Нормални деца кои што Никола е малку така и повлечен дури и мислам дека затоа го погоди тоа што се случи. Да, разберам. И си го наоѓаат својот пат, како ти кажам. Кој ме гледа обе мене кога сум бил мал сега? Многу им се тресеме на децата, не беше вака во моја време. Пуштат улица. Времето е сега, времето е сега такво. Лудо е. Лудо е, апсолутно си во право. Знаеш како, а дали се луди нашите пејачки? Зборам. Турбофолк пејачки кои што пеат туѓи песни, тоа е српски песни, турбофолк песни, а заработуваат на вистина огромни пари кои пеат по кафани. Наши пејачки заработуваат?
Па нека пуштат некој динар. Нема да пуштат. А има развиено еден тип огромен на ароганција, така да мислам дека нема да пуштат. Еве кој е. А слушај, ама не ми е лесно и на нив, не знам дали го видовте клипот вчера за вчера на Рил што излезе. Таа Струмица некоја на свадба што ја дига звака. Ја крева тој и не ја пушта. Ја пушта од воздух пе го удира по глава да го пушти. И на крај 20 смируваат и него и неа за него утапа. Не е лесно, не ми е лесно на тие луѓе. Не им е лесно. Треба да направиш компромис, на пример, ја тоа сум го зборувал често. Јас можеби сум можел во животот да отидам во тие води. Пеам народни песни ладно. И овие кажи ги 1000 луѓи тие такви некои у моја груди. А, немам проблем да го отпеам тоа ми. Тоа а крлевише тоа, да. Не можам ќе се убијам како ти кажам да дојам до тоа дереже. Имам и колеги кои што се решија од една сфера да отидат во друга. Ја тоа тој компромис сум рекол нема никој. За подобра за работка? За подобра за работка. Разбирам. Па да не се лажеме, ово ние што го правиме да речеме со супер хикс, имало периоди кога се заработувало, за периоди до не е нешто многу застапени. Па ние не сме ни рок класичен, ние имаме да, песни кои што се свират рок... и по фирми и по да, да. Наши песни се свират. Вјага, морам да кажам снимки, да не звучи сега како фален, ми е многу драго, од Мајами ми пратија снимки. Браво. Од Австралија, каде што Африка се пушта, едно лето се свири. Не, Африка, нарадњаци. Текстот е, не, самата се мелодија, свири. Не се разбира многу музика, но мелодијата е навистина она денс, како те тера да играш. Како да се изразам, не знам стручно, но текстот е толку многу убаво ја пише во Македонија и нашата состојба, тоа што веќе 30 години, колку што веќе 30 години. Многу луѓе него сфатија контекстот на песната и пораката. Многу луѓе се забавуваа на истата, а истите не сфатија дека и полодив се тие. Па, после оваа емисија се надам дека ќе сфатат што е поента дека текстот буквално секоја реченица од сите овие строфи на текстот на песната Африка го опишува денештото секојдневие и пеколот во Македонија. Знаеш што е нетрагично што Африка е поразвиена во одредени региони денес да, колку Македонија. Но па како не, Јужноафриканската република во Бугарија, е многу. Во Софија лани летото имавме на концерт, имаше една девојка од Кенија. И Африка беше едно од омилените. И рече, јас сум од Кенија, а викам Сафарија, пошто ја знаеш Кенија. И ко ми рече, ја дел разбирам од песната, ама зашто точно сакате, што сакате да кажете, маце ми падна глупо да кажеш. Не можеш како да. Види, тоа е као да имаш чувство дека живееш во Африка, никогаш не си бил, а Африка знаеш као маце неразвиена. И она вака те гледа полека и како и раскажувам, и едно време викам, не може да ме сватиш погрешно, не знам како се извадам од ситуацијава. Затоа што навистина Африка, например, Кенија е страшно развиена земја. Абсолютно, некои абсолютно, па Јужната и... Африканска република, да. Да, Јужна Африканска република, не знам, делове од Мароко, таму Алжир исто, делове од посредени од Кенија. А зошто најбитниот фактор за една земја да успе, за народот, е здравството? Зошто нашето здравство е на најбиздарно ниво во светот, според мене? Тоа е моја лична хипотеза и моја лична размислување, дека нашето здравство е за нигде. Зошто е тоа така? Доктори не се разбираат, нема стручни менеджмент. Не е до докторите. Ја не знам дали знаеш, ја овој податок ќе го кажам. Ја служев цивилна војска на одделението за неврологија. Не знам. При Државна клиника горе наводно. Ја бе вратар таму, така во тоа време ја не ќе додам во војска. Јавно кажам никако. И добре, ти се запиша на руски да студираш. Мај дипломирав и све па одолжував таму, не ги давав семинарските за да не одам во војска. Не ќе додам во војска, 9 месеци се изгубав од мојот живот. Женски се ќе се дури. Женски бркав ме ова на Дилендери се. Ова било пубаво. Уживаш идам на турнеи. Е сега тука ми беше ограничено излегувањето кога служев цивилно, ме ја бев на фестивал во Словачка во тој период и сум гали ме, сега си кажам вака јавно. И во тој период служев војска 10 месеци се служеше таа цивилна војска, ако имаш тоа приговор на совез, не еш да носиш оружје. Меѓутоа ја бев на неврологија 6-7 месеци, 3 месеци или 4 на кожно. На кожно душе не се појавив и беше лабаво. Меѓутоа на неврологија си знаглеав тоа тие луѓе што работат таму заслужуваат медали. Апсолутно. И докторите, значи тешки случаи, умирања, умирачки, многу тешки мозочни удари. И едноставно и на нив не е лесно, апсолутно не би ги обвинил во ниеден момент ниту персоналот, ниту докторите, ниту лекарските екипи присутни во болниците, оние што останаа во земјава. Пеце, а кого ќе обвиниш за погрешна дијагноза како на твојот брат? А тоа е друго прашање веќе, тоа е тоа е за жал мораме да спомнеме оваа тема случува... како витна мотивација на кај многу луѓе на брат му беше дијагностициран тумор. Брат не, брат ми беше лечен, еве јавно ќе кажам, беше лечен од разни психо состојби кои што веројатно беа предизвикани од тој имаше на крај кога откривме по последната фаза што се случи имаше токав тумор на мозок.
и заврши директно на операција, благодарение на моите познанства на неврологија, каде што го однесов, бидејќи се случи неколку година кога јас ослужив таму. Тоа што ослужив, бе во добри контакти со луѓето таму. Бандева ли си каше докторката, нека ми прости сега, веднаш се посомнева на тоа, го однесува, го снимија, потоа поминавме агонични 2-2,5 години, во кои што имаше неколку операции, за жал не го спасивме. Меѓутоа, тоа сето се случи многу доцна. А зошто го леча со едноставно, други диагнози? Едноставно, види, ја тоа него и моите не можам да кажам дека може да знаат, затоа што реално не убедува дека тоа е ситуација на психичко некакво состојба, расстройство, шизофренија и не знам што. А на крај испадна дека сето тоа е предизвикано од оваа состојба. И го третира на тој начин па едноставно. Па не може веднаш да направат некој магнетна снимка. Еден компјутер обичен треба да направат само. Не го направиат тоа. Го окривуваше дури на инсистирање на моите родители. Го окривуваше ли некој за таа? Не можам да го вратам времето назад. Ја не зборав за ова со години. Години, меѓутоа, како ти доаѓаат мисли, знаеш, оној Falling Down филмот си го гледал со Майкл беше Даглас, Майкл Даглас мислам беше. Кога земаат бейсбол палица и шатган и реши да ги реши состојбите во системот. Не знам што да кажам, можеби ќе дојде до тоа во оваа држава, бидејќи одредени ситуации сваќаш дека не си моќен нити системот може да ти ги реши. Тоа е така најтрагичното. А времето го вратиш назад, поминаа години, не можев така да остана тоа така. Го изгубиме брат ми, враќање назад нема. Поминаа колку веќе, не знам, 17 години од неговата смрт. 17 години, твоите како се чувствува? Може би е сега и полошо, не сум многу често по клиники, бе. Знаеш како, ако не свртиш, ако немаш сила, нервоза и врски, така ништо не правиш. Сега имавме некои мали проблеми со татко ми, за среќа брзо ги решивме во поранешната градска болница, како си ка сега. Свети Климент, како беше? Климент, нешто, да. И сега мислам дека дури полошо од тогаш. Ама ја стварно пак нема, мислам, оваа грешка е непростива на овие луѓе. Меѓутоа не можеш да ги генерализираш, да кажеш дека сите се лоши како персонал и како доктори. Ја знам прекрасни доктори. Ја во мојот подкаст зборував со Сашко Јовев, сега го обвинуваат за напад на работно место за ОЗН, а ја човекот не го познавам како таков. Човекот преседи срце прво во Македонија и некои има луѓе кои што се трудат да смерат нешто, меѓутоа генералниот менеджмент сепак доаѓа од горе, знаеш. Апсолутно. Министер, министерство, влада, тие луѓе немаат услови за работа, дел од нив или повеќето од нив и што да кажам, тоа е. Те разбирам. Не ми изгледа дека ќе се среди за скоро. Те разбирам, Пеце, само ќе ми дозволиш ли да ова е навистина една болна тема која што еве и самиот си кажа дека нема што да се прави, времето е веќе поминато, но јас се надевам во знаеш како викаш, се надеш што после не му се случи на друг. Не де Боже на никој да му се случи, но јас сакам тебе се случи една многу интересна, една многу убава игра. Ќе одиме со една кратка пауза од моите пријатели Love Guru и се враќаме за брзо. Значи вчера како сум си поминал со војками во кревет. Абе лудница, човече, иновативни сме. Пози, значи уживаме. Сексуалниот живот со девојками не ми иде како што треба. Слушај, јас ги имав истот проблем како тебе со девојками, некако не бевме онака ние расположени за секс, се дорека не го пронајдовме онлайн секс шопот и продавницата за играчки за возрасти loveguru.mk. Дај се јави мојата девојка на твојата девојка, па седи и објасни. Ала жено, доаѓај кај мене да видиш што све сум купила, ќе полудиш. Плус видов дека имаат од 7-та најпознати брендови. И Love Guru го имаат најголемиот избор за играчки за возрасти и права достава ни села Македонија, така да посетите го сајтот loveguru.mk. И ќе уживате. Се враќаме назад, што е поинтава во играва. Пеце има слушалки, претоставам дека ништо не слушаш. Пеце, слушаш нешто? Нешто од усните разбирам, ама ново си ми го ротнал гласно. Тоа е поентата да биде гласна играва, може имате гледано во други изданија, но поентава јас да кажувам зборови, а Пеце преку читање на усени да види што да видиме што дали ќе го погоди зборот. Одиме. Прас. Прас. Почнаме да играме? Да. Добро? Прас. Прас. Браво. Браво. Прас. Прас. Така. Добре. Одиме понатаму, одиме понатаму. Вилушка. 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 Браво. Стомна. Стомна. Супер. Стомна. Топка. Стомна. Ајде што? Стомна. Топка. Стомна. Пупка. Стомна. Соба. Стомна. Стомна. Топка те слушам, не слушам друга. Идемо дали. Ај. Жичка. Шишка. Жичка.
Цицка. Жичка, жичка. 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 Чичко. Жичка. Чиста. Жичка. Сметка. Не, не можем. Жичка. Чиста. Добре, добре, фала, фала. Чекай, толку беше? Толку беше, жичка. О, пусти. Жичка, жичка, жичка беше. Нешко ги изговораш треба. Жичка беше, жичка беше. Ай, жичка се, ай. Ексклузивен гост. Цицка беше по-добро, ай. Апсолутно. Не, има и нешто друго што се римува со жичка, која што е дефинитивно по-добро од цицка. Водичка. Водичка. Апсолутно си направо. Ексклузивен гостин, многу актуелно се слушатавме, дефинитивно. Завршуваме ли? Завршуваме 29 јуни, 5 се дружиме каде? 29 јуни пред сала Расадник или парк Кисела вода, ве очекуваме неколку илјадници, две години абстиненција и пост во Скопје, не сме свирале, ќе имаме многу гости, ќе имаме скоро 3 часа забава, супер хекс 30 години. И тоа, ти благодарам за поканата. Едвај чекам да дојдам, Елизабета, ќе очекуваме наскоро. Со тебе може да направиме нешто тоа. Скинкер, мене ги ми дадеш на која кожа скинкер видите. Затоа реков за Елизабета, за твојата сопруга, ќе дадеш Сиора македонски бренд. И јас претпоставам дека овај, немаш ти потреба од прстен, но знаеш дека во за одлична забава се користат овие додатоци, помагатели во сексот. Много е мало тоа, требаше нешто поголемо. Се шири, се добро, шири, добро, се добро, шири. Немај гајле ти. И 1500 денари од Love Guru за да си купиш нешто од нашите пријатели Love Guru онлайн секс шоп. Мислам да кажа сме се. Овај, да ги поздравам и All Electric и Metropolis Radio. Фала ви уште еднаш. Петја за самиот крај, што ка кажеш? Се се постигнува, драги гледачи, следачи, со сила и нервоза. За жал, тоа е Македонија, но барем во оваа емисија од еден сат време трајање, се надевам дека ќе малце ќе ви ги промениме вашите мислења и ќе се чувствувате како да уживате, како да лебдите. Јас би кажал, ова е страда, ова е шоу бизнес, да се почитува и да се сака македонската музика. Се гледаме ние нареден вторник, а со Петја се гледаме на 29 јуни. Чао, чао од нас. Поздрав. Ти реко? Ми рече. Ти реко? Ми рече. Ова е вториот дел од оваа епизода. Навистина сум пресреќен затоа што се наоѓаме со Иван Древа, едно од нашите најдобри, гледам дека имаш трема, Тейто Мајстори, така ли се вика? Тейто Мајстори, така? Тату. Тату, добро, тату, по акцент. Овај, ева како си пред се? Супер, одлично и возбудена малце. Дали тука се допаѓа нашето студио? Да, супер. Деле гледаш нашата емисија и кажи ми кој гостин онака ти остал најголем впечаток и нас? Кој ти е најмногу шлакнат? Гледа сега последно ја гледав баш Вера, последната епизода. Та беше пред недела дена, да. И баш онака ми беше интересно цела да, емисија. Да, топе, топе, Вера. Фала ти, знаеш како ева, ние живеме во едно време, не време, каде што некако се изгуби емпатичност, се изгуби љубовта помеѓу луѓето, многу владе омразата. Па затоа јас некако решив како оваа емисија е потата по тоа што шири нели љубов и хармонија меѓу луѓето, улучив да направам една товажа која ќе има една силна символика, тоа ќе биде срцето како нели главен симбол и знак на љубовта. Неслучајно тоа одбрав тебе како најдобра во Македонија и нели студиото каде што работиш во Индиго, затоа оставам се на тебе да направим да тоа важа срце кое што ќе асоцира љубов и надеж и верба и емпатичност меѓу луѓето како што шири оваа емисија, така е нашето мото. Ева оставам се на тебе. Морам да кажам дека мене ми е прв пат да правам да тоа важа и прв пат во животот имам трема. Значи ништо страшно не, пак ја кажам и ти благодарам сепак на довербата. Апсолутно. Така да не може да се правиме муабет, но се ми помине тримата. Да. Сакам да ми се представиш вака, кој е Ева Андреева? И откада љубовта за тетоважа? Па вака, јас сосема случајно почнав да тетовирам. Аха. Ја имав љубов за тетоважи и општо за уметност, што од мале ноза тоа се примети уште во градинка. Учителките ми имаа приметено и баш ми дава мена од сите останати деца да цртам на поголеми нели листови и така натака. Значи го сакаш и ликовното образование? Да, сепак потекнувам од уметничка фамилија. О, ајде, од страната на мајка ми. Па сега они, дедо ми бил професор, наставник по ликовно, сега е вујко ми, Борче и Цани Димовски. Аха. Мајка ми исто сакала да се занимава со уметност, но сепак се запишала ета економска. Па добро. Да. Не може сега сика да биде уметник. Точно. Потоа, како што растев, мислам, јас бев
се запиша во средното училиште Илјан Николовски Луи, музичко. А, музичкото? Да. Јас бев балерина. Ео, балерина, таму пење, знам дека има сега тука уметност, тоа важа. Па ти си мултинаменска алатка. Да. Еј, браво. Браво. На вистина тој започет. Ај, аплауз, да ми помене тримата, ако може. Хвала. После средното училиште се размислував што да проложам понатака и општо се размислав дали да запишам средно балетско или уметничко, затоа што и двете работи ме исполнува, ама сепак проложив со балетот затоа што веќе вложив 9 години таму. Па добро, ти си стварно многу згодна, така да... Ти благодарам. Балетот е навистина одлична прилика. Имав многу голема желба спрема татуажите од кога завршив средно, сепак не можев да се татувирам пред да завршам пред 18 години да напонам. И случајно се татувирав кај еден тату артист, Бобан Гров, има студио во Скопјанка. Тетовирав над колено една тетоважа, уствари зборот арт, што значи уметност. И ме праша зашто баш го тетовирам тоа. Му објаснив дека ме интересира стварно уметноста, дека ми исполнува и дека сакам со тоа да се занимавам понатака. И ме праша дали сакам от утредента да доаѓам кај него да учам на пракса. Да. Браво. И ствари првата ме тетоважа на самата себе. Стварно, што да, ти тобираше? Тој ден. Па, зборот арт јас си го правев. Пола јас, пола артистот. Каде ти е тетоважата? Тука не се гледа се затоа што сум обличена. Штета. Да. За тетоважата сакав уметноста да бидам, не е друго, не се разберам така. Добро. Овај, ми интересира сега како твоите реагира на самиот тој протест, нели сега малце оваа една професија која да кажеш што ке нас не е ништо многу добро прифатено од поголемиот дел на народ, некако имаат предрасуди. Дали ти се соочуваш со предрасудите, ми интересира како дали имаат некое лошо мислење, нели обично за луѓето кои што тетовираат, мислат дека се наркомани и слично. Така, па мислам дека повозрасните тоа мислење го имаат затоа што кога влагам сега негде во банка или на такви места, ме гледаат малце чудно и потолку. Помладиве гледам дека се поише и поише се тетовираат. Да. Да, и немаат такво мислење. Нешто против тоа. Така да... Не знам, ето... Значи, рече дека со предрасуди се соочувате помалце вие што сте тато артисти, но... Да, на тоа полека-полека се губи. Се губи, јас само сакам некој да ми измири притисок затоа што се тресам. Ке почнам полека, ке ми кажеш ако те боли, ке направим и пауза ако е потребно, но не вирам. Колку време ке трае? Две минутки, три. Две минутки. Оу, три леле, много бе. Може и поише ако сакаш. Не. Кратко, кратко те молам. Море, дај ми ја само раката тука. Срцето е символика, како што кажавме на љубовта, така да еве правиме срце. Леле! Ох, леле! Лажам. Дали е страшно? Како да ме дрма нешто. Леле, вака струја. Само не ми мрат. А, добро. Како да ме каса некоја пчела, некој бумбар. Немај така, ќе ги исплашиш сите што ми имаат татуваж. Не. Навистина, не дека не правам лице, но стварно не чувствам никаква болка. Само што некој благо како пицкање. Како гребкање, да. Да, како гребкање. Како оние памтиш... Ти си млад, по добро, јас сум малце помлад од тебе, ама оние што беа гребки на времето, може уште денеска после, како да те гребе некој како... Так. Кажи ми се, ова е многу интересна тема и сакам да видам мотивација за многу луѓе. Кога одиш, например, во банка и те гледат чудно старите баби, служителите во банката, луѓето што работат таму, дали мисли дека ти си, например, некоја недолична девојка или па ти си навистина образована и паметна, зашто има стереотипи? Тоа не можам да го разберам. Па не знам зошто, ни јас не можам да го разберам и нема потреба да има такво мислење, затоа што сепак мислам дека тоа е уметност на кожа, љубов спрема уметноста. Не е ништо поврзано со дрога и такви останати пораци. Апсолутно. Значи, јас сум и служител во банка и најинтелигентен човек и професор, доктор математички науки се другира. Има исклучоци кои што нема врска професијата никаква. Баш така, да. Овој во основно овој мовет сакам да те прашам кое што за тебе представува уметност? Која е твојата дефиниција за уметност? Па сега не знам, јас поразлично гледам уметноста, јас гледам уметност во све околу мене. Браво. Да. Еве мене како ќе ме опишеш во 5 збора? Интересен. Фала. Убав. Уште поголемо фала.
Свој. Така е. Модерен, да кажеме. Да кажеме модерен, добро. Да. Фала. Уште еден збор. Ти едва чакаш да завршиш, што ти го фалам овој, ајде, нека иде у ти. И креативен. А, фала, фала. Еве сега човек кој што направил една уметничка дамка на себе, а тоа тетоважи, на вистина сум среќен. Ева, како што кажав и на самиот старт, ова символика на срце на вистина, нели знаеме дека симболизира љубовта, дефинитивно нешто што се изгуби во последно време во нашата земја и меѓу нашиот народ. Зошто се случува тоа така? Зошто кај нас постои омраза, завист меѓу луѓето? Не знам, ти кажам и мене не ми се допаѓа тоа што се случува. Сметам дека не треба да постои омраза и треба секој својот едноставно се одглеам дека се почувствува и на социјални мрежи лоши коментари читам. Не знам која е потребата тоа, едноставно. Некако не се почитуваме ние македонците како не народ се меѓу себе, па затоа после можеби не добиваме почит како возврат од нели другите народи. Мислам дека ти ние сами треба да се почитуваме и сакаме, затоа кога е стартував оваа емисија, кога е започнав на 15 декември 2022 година, нашата главна цел беше да се промовира Македонија, македонската музика, македонската уметност и нели љубовта меѓу народот, која што дефинитивно оваа мисија ја шири. Ме интересира сега за твојот старт во како се вика во твоето студио во Индиго, како дојде да работиш таму? Јас си работам во моје студио првично. Твое? Да. Браво. Е, сега со Марко се следиме. Кој е Марко се? Марко Тасовски, газдата на Тати студио Индиго. А, поздрав до Марко. Да, поздрав. Со Марко се следиме повеќе години, сега не знам точно колку, јас него го следам и баш му се восхитував. Труд и да, работа, така да не бидеме погрешно разбрани, добро. Ми се восхитував на неговата работа, уште од помалечок така како го објавуваше цртежи, реалистични и така на така. Е, сега како дојде до тоа да работам јас во Индиго Тату студија, се договоривме со Марко да се сретнеме, да направиме муабет и ми предложи ако сакам да работам со него во тоа студија. Јас сметав дека тоа баш одлично. Сакав, сепак он има повеќе искуство од мене. Сакав да работиме заедно и ева веќе 2,5 години скоро се работиме и супер се сложуваме. Баш сум среќен што е тоа така. Ова, има ли работа? Има, да. Има многу работа. Што најчесто сакат македонците да тетовираат? Па, македонците. Има доста татуажи што ги прават почесто, како например лавови компаси, тие баш компаси, да знаат кај ти е компасот во животот. Овај, дали имало некој што ти дал некоја идеја татуажа, некој непристојно место, например задник, пенис и некој интимен дел града? Не имаат прашувано дали татуирам интимни места на Инстаграм, но ги тоа не прифаќам. А имам татуирано девојчиња на задник, што сметам дека не е до толку интимно место. Да видам слика? А во, не или знам, строго забранете се? Не, сигурно имам у телефон, се моментално треба да ја барам. Многу време ќе ми треба. Се шегува во секој случај. Абе, ние завршивме? Завршивме. Толку брзо! Да. Луѓа, ништо не осетив. Не ми се верува. Голем аплауз за Ева. Јас, Ева, ништо не осетив. И навистина сум пресречен што ме направи татуажи, на многу ме се свиѓа искрено. Дали Маш, нашата не, камера ја фаќа? Со здравје си ја носиш. Побора да си ја купиш, да си направиш. Ева, ме интересира, да пример, дали некој ти рекол, не ми се свиѓа татуажата, вади ми ја, или си имала некоја таква случка во твојата кариера? Па не ми се случило да не ми се допаѓа татуажата од која ќе ја направам. Сепак пред тоа се договараме каков стил сака да тетовираме. Хигиената ви е на највисоко ниво, како што забележав. Да, точно. Значи, користиме киртриджи што се за една употреба, фолија минјаме цело време,
на све, еве на армхолдерот на станицата на креветот кој што татовираме. Браво, браво. Не те прашав каде ви се наоѓа вашето студио Индиго? А во Кисела вода на едносмерната улица Христо Татарчев, број 23. Готово, значи таму ќе ги најдеме. Да. Кој ќе сакам да правам приватот татуажа на пример, не знам, ќе го нацртам. Брик ќе го нацртам. Пејачев го знаеш. Да. Него ќе го нацртам еве и Дунавка ќе ја нацртам Трифуновска, на татуажа ќе ги татовирам. Овој ќе дојдам кај вас, уште наш каде? Во Индиго тату студио. Е, така, тоа сакам да го слушам. И сега ми интересира како сега, дали јас треба да користам некои креми за ова татуажа, дали кај ми се случи, например, некоја нормална алергиска реакција? Нема да ти се случи алергиска реакција, добро. Yes! Значи, вака, треба да си купиш антибактериски течен сапон. Кај значи, се продава тој? Во аптека, може да го најдете во ДМ. И Пантексол маст, Бепантен маст или кремата 1347, што е наше производство ствари на алкалоид. Едно од тие три. Три пати на ден самија мачката, самијата таважата, па са мачка. И мачката са мија така, па са мачка со тенок слој на маст. Треба да се избегнуваат физички активности, потање, таратани, базени, сауни. Во таратана не идам више една година, се приметува. Овај, така да колку треба да се внимава на базени, на сауни да не сида? Па барам 6 дена да се внимава на тоа, а процесот на заздравување е 2 недели. Значи 2 недели треба да се грижи за татуажата, да се ја миеш, да се ја мачкаш. Да, вода нешто може мачката. Да се користи, мачката. Вода нешто може да се користи или... Можеш слободно, да, можеш да се сабањаш. А, добре. Ти е забраната. Добре. Само што не... Конечно се избањам. Да. Е, сега треба да сабањаш заради татуажата. Штета. Секој ден и тоа по три пати. А, мамбе, па јас сум влав, ја ние штедиме, како ја штедам дома, па како? А, три пати да се бањам. Барам две недели, малце ќе се потрошиш. Добре. Не, да. Сериозно, па три пати да се бањам? Три пати на ден треба да ја миеш мачката. Татуажата. И да ја мачкаш. Со како се вика, со шампон, со нешто? Со антибактериски течен сапон и да ја мачкаш со маст. Свинска. Да, свинска. Добра, тие се купуваат, рековме, во аптеки во ДМ. Да. Така да, нешто друго да кажеш за нашите луѓе кои што ја гледат оваа емисија, нашите гледачи, ја сака да прават татуажа, се почетици како мене, еве, например. Па нема потреба да се плашат од болката, прво да кажам. Апсолутно, еве јас тоа ќе го потврдам, ништо не осетив. Само според мене треба да бидат сигурни што би сакале да истатовираат, а не се за прва татуажа некоја глупост да се стави за која понатака ќе се кажат, па таа татуажа не може да се покрие со све и така натака. Се вадат значи, татуажите, да се може ли да се извадат? Се вади со ласер, да, на неколку сесии се, а не сум многу информирана за ласерите, искрено. Затоа што јас никогаш не би извадила татуажа, наставно ми се ета споменот гледам нешто 2003 година, што се случило во 2003 година, далеке не откриеш. Па брат ми се случил. О, брат ми се случил. Не, брат ми се случил во 2002, ама од 2003 се родил. Да, се родил. Така да таа ми е за брат ми. А другите ми се така. Симат. Ми се допаѓа. Гледам тука нешто Д пишува како Давид. А не, ја мислам Давид пишува, тоа пепирочка било тоа. Ама може да се ставам и Давид. То, може, може. Овај Ева од нашите пријатели Love Guru, сигурно знам дека ги знаеш, најдобриот онлайн секс шоп и продавница за играчки за возрасти, ти подаруваат овој интересна облека. Мене ми се свиѓа искрено, дали тебе ти се свиѓа? Да, ќе се ја носиш, не те прачавме каков е твојот љубовен статус, дали ќе ни откриеш? Ќе ви откриам, да, јас имам партнер, дека 2,5 години. Штета. Джабете, Виктор. Се шалим во секој случај. Онлайн секс шопот и продавници за играчки за возрасти со најквалитетна и најдобра облека долна и горна за жени ти подаруваат еден ваков одличен овај сет. Ова е поздрав до вас. Уштиначка, може ли да ја покажам нашата татуажа? Мене ми се свиѓа, овај еве тако искуста, овај тато мајсторка би сакала да кажеш ти нешто за символиката на срцето како вид на татуажа? Па не знам, според мене симболизира љубов. Љубов спрема све може да биде. Да, да, апсолутно, љубов према животот, затоа што, како што кажав, некако таа абстрактен поем се изгуби помеѓу луѓето и мислам дека ова татуажа ќе значи многу и ова татуажа би можела на некој хипотетички начин, на некој чуден начин да се префрли во мислите на луѓето и луѓето да почнат да се сакаат. Ми беше навистина чест што беше дел од нашата емисија, ти реков ми рече. Благодарам на поканата. Нешто за крај да кажеш?
Па ништо луѓе тетовирајте се. Зато што тоа е дел од уметноста и некој значење би можеле да го представиме нашето тело како точно нешто што ќе го носиме за секогаш покрај нашето срце и на нашето тело, така ли е? Така е. Тоа беше Ева Андреева во Тиреков ми рече од најдоброто тато студио Индиго, така ли е? Така. Еве тука го имаме нивниот контакт, така да контактирајте ги и направете си одлични тето важи. Драги мои, тоа беше се што се однесува за денешното издание на вашето милена емисија Тиреков ми рече, навистина направивме одлично шоу и со останатите гости. А ние се гледаме нареден вторник. Чао, чао од нас. Чао. Значи вчера, како сум си поминал с товајка ми во кревец. Абе лудница, човече, иновативни сме, пози, значи уживаме. Сексуалниот живот со девојка ми не ми иде како што треба. Слушај, јас го имав истиот проблем како тебе со девојка ми, некако не бевме онака ние расположени за секс, се дорека не го пронајдовме онлайн секс шопот и продавницата за играчки за возрасти loveguru.mk. Дај се јави мојата девојка на твојата девојка, па седи и објасни. Ала жено, доаѓај кај мене да видиш што све сум купила, ќе полудиш. Плус видов дека имаат од седумта најпознати брендови. И LoveGuru го имаат најголемиот избор за играчки за возрасти и права достава ни села Македонија, така да посетите го сајтот loveguru.mk. И ќе уживате. Ти реков, ми рече. Ти реков, ми рече.